ние во недела, как што знаете, последен натпревар, тоа е со Нексен, тие се вице-шампиони на Хрватска, значи после Загреб, тие се една од подобрите екипи во Хрватско првенство. Натпреварот, как што рековте, се игра во 18 часот, тоа е последен натпревар. Ние ќе направиме напори со моите играчи, значи да дадеме се максимум и да, ако може да го изненадиме противникот, барем со една победа да завршиме ова еминентно надпреварување. Доколку не, ќе им пружиме на противникот, ќе им честитаме и јас со тоа ќе завршиме ова сека лига. Предпоставам дека ќе биде и увертира овој напор за домашниот шампионат. Така. Да, баш тоа. Нас, како што знаете, ние играме во плейоф, се спремаме, таму ни е целта да го освоиме барем трето до четврто место, за да можеме да излеземе пак во Европа и до година нашите гледачи или од Струмица да гледаат пак европски напревар. Нека се една млада, искусна екипа, желна за докажување со млади играчи. Ние изигравме еден надпревар со нив, можам да кажам дека не се непобедливи. До 52 минута, како добро се сеќавам, ние му водевме таму. Се надевам со добра игра, тука ќе извојуваме една единствена победа во сеха лигата. Може ли да очекуваме, ето тоа, барем првенството во сеха лигата да го се завржи со еден поволен резултат? Се надевам и желбање на сите да оствариме таа прва победа, да докажиме на сите гледачи во Македонија дека не беа тие реални резултати, тоа се случува од други работи, па желни сме за таа победа.